Ja bi sakao prvo da mi se predstavite i da mi kažete vije zašto ste maheri. Ja sam Igor Veljanovski, inače sam instruktor vozanja do akademijata v Bitola. I si maher za tepanje na nego. Da na go tepam jaz nego, to i mene, krajina, tuli, bloko i se što je možno. На што по неверојатен начин? Нормално. Па јаска има еден, што го вика жена ми, кревет со шајки. Лежам на него, мајсторот Златко, ми клава еден блок и го мама се чека, го крче. Да. И како се чувствуваш дека лежиш на креветот со шајки? Па, удобно. Да. Дома тако се имаш? Имам уште еден резерва, да. Сите по дома имате кревет од шајки или само ти? Моментално само јас. Али со тенденција сите? Сите со ред ке почнат мора. Кој од вас двајца појќе чуте кеја? Зависно од демонстрацијата, али релативно, значи, и двајцата исто сме тепани.